Вработените во девет државни институти од денес започнуваат редовни протести. Тие бараат зголемување на нивните плати за 6000 денари. Барање кое до сега не им било исплатено, иако имало многу разговори со надлежните, а потпишани биле и колективни договори. Иако овие предлог колективни договори беа доставени до Министерството за финансии пред носење на државниот буџет за 2025 година, од за нас неразбирливи причини, Министерството за финансии не одобри средства за потпишување на колективни договори. Протестите ги најави првиот човек на УПОС, Трпе Дејановски. Протестите ќе продолжат во текот на оваа недела секој ден од 11 до 11:30 часот, а во петок овие вработени и вработените од другите министерства ќе протестираат пред Министерството за финансии од 11 до 12 часот. Најавувајќи ги протестите, Дејановски ги потенцираше и платите на вработените во овие институции. Висината на платите на вработените во институциите кои денес протестираат почнува од 25.010 денари. Просечната плата во овие институции изнесува околу 29.000 денари, а просечната плата во државата 42.124 денари.